Во ова издание на Луги и места ќе ви раскажеме за една фотографска традиција стара преку еден век. За таа цел ве водиме во Велес, поточно кај Томе Боцев, кој покрај годините ја одржува оваа семејна традиција која ја започнал неговиот дедо, а ја продолжиле неговите татко и мајка. Уште кога се приближувате до нивната семејна куќа, фотографиите изложени на прозорците ќе ви навестат дека влегувате во фотографско семејство, но и семејство посветено на планината. Не пречека Томе, металуршки инженер по професија, но повеќе од 70 години страствен влюбеник во фотографијата и фотохроничар на Велес, но најмногу на планините и природата околу градот. Фотографскиот занает го научил од неговата мајка, кога на 6 годишна возраст од развивачот во фотографската лабораторија се појавила првата негова фотографија. Како дете, фотографскиот апарат бил неговата прва играчка, играчка со која е нераздарен до денес. Апаратот го рачунам како прва играчка. Прво што ми било понудено било тоа апаратот. Благодарение што родителите мои фотографи и љубовта секако они ми ја створиле со тоа што реков таа играчка ми ја дале уште во првото моје сознание. Се сеќавам, имав 6 години, се враќав од школа, од забавиште, така беше. И ја оставам таа ташната и велам, јас отидов во паркот да се прошетам. А мајка ми вели, јас ти најдов една играчка. Многу убава играчка. Ме однесе во лабораторија, стави едно столче, вичи ме в така низок, и вели сега, јас ќе копирам фотографии, а ти во оваа течност ќе ги буричкаш и ја една слика друга, ќе гледаш црвено светло, кога ќе биде иста како ова, ќе ја извадиш. Ова, тешно спал, таа и така, натака. Значи, званишно, правителот, прекидачот и фиксирот, наравно. Меѓу тоа, погледни, оцрни, фрли, поцрни, фрли, само фрла мајка. Па ми вели, ајде малку сконцентрира се, кој ќе биде како ова. И ја направи, е, готово, вика, сега завршивме, сега да одиме на ручек. Па што викам, јас тоти расипав, една направив. Оваа рече вреди како илјата. И така почна првата моја професионална работа. Прво кучето. Што сум го фотографил, што памтам прво кучето овака. Знаете, кога ми дошол апаратот. И нормално на улица одма другарчињата. Во училиште, кога сум модел обавезно апарат, сум носил. Ми било општо како секојдневна придружна алатка, да речеме вака. А семејната традиција ја започнува неговиот дедо, кој од велешкиот сликар и фотограф Хаджи Косте Крстев го добива првиот фотоапарат. Со тој фотоапарат започнува нивната семејна фотографска приказна. Дедо ми му помагал на еден фотограф овдека во Велес, односно тој бил и сликар, кога манастирот Свети Димитрија го иконостасот го отсликувал, дедо ми нешто таму му помагал, работел нешто, односно тој сликар и фотограф е Крстев, не? И благодарение на тоа што му помагал, дедо ми се заљубил во таа фотографија и му набавил и тогаш и фотоапарат. И така во нашата фамилија доаѓа првиот апарат од дедо ми
и понатакај оди во расете на поколението, нормално на татко ми, мајка ми, еве ние, еве денеска јас. И неговиот татко бил фотограф, но за жал тој рече си и да не го познавал, или како што вели самиот, никогаш не го изговорил тој збор. Тоа бурно време го направи тоа, да го изгубам во многу мала возраст татко ми, и тој збор не го знам. И многу пати кога некои фотографии по икси причини беа уништувани, да не дојдат до јавност, јас ги криев, ги собирав, како во татко ми шо, да ги кинат да фотографии и така. И сум ги ценал као такви, јас сум ги чувал многу. Једино што ми било само на фотографија за да решам ова е тато. Фотографијата е негова голема љубов, но исто толку голема и во ист период започнала и љубовта кон планините, кога како дете и помагал на мајка му, носејќи ги тешките фотоапарати и стативи, со кои таа ги фотографирала за лични документи селаните од планинските села под Солунска глава. Мајка ми беше заангажирана по планински села секаде да фотографира за лични карти. Не? Имавме прилика така во Горно Јаболчиште, Долно и така, тоа е планинско село, и мораше да се оди да се фотографира и горе на Солунска глава на Ресторисо равнината, ке Бачилата. И тога имав прилика прв пат да се ја горе качам на 2540 надморска висина и ми се чини дека цел свет го гледам на дланка. Не? И тука више првата љубов кон природните појави, под билките, под езерцата што ги видов таму, поточињата, славичињата што пеат, нив да ги фотографирам, одма ми се створи таа љубов. И сакам да кажам дека ете едно со друго, некако кога да се споија и фотографијата, и љубовта кон планината, и тој спорт. Што денеска од него уште не сум раздвоен. Признава дека денес се други времиња, со задоволство се сеќава на времето кога велешени се дотерувале за празниците и доаѓале да им се направи семеен портрет или фотографија за спомен и долго сеќавање. Многу се фотографирало, имало голема традиција за фотографирање, поготово во празници, обавезно секоја фамилија си прави фотографија, кога се соберат тогаш обично на тие празници доваѓа сета рода, едини начин да се собере. Многу по-карактеристично е тука што на прочка карнавалот не како денес го организира, него само организирано си се облекуваат во најразлични облеки и денес, на тој ден глава не можеш да дигнеш од фотографирање. Утринските часови организирано, не? А по платнето обично со малите дечиња преправени ги носат по роднини и така минеќи навратуваат да се фотографираат. Традицијата на фотографирање е била многу по-јака отколку што денеска. Некако чудно денес што гледам младиве желба да се фотографира и веднаш да се види на мониторот и толку, повеќе многу не го интересира. Многу ретко за фотографија, кој ќе направи една паралела према минатото. Пред неговиот фотоапарат застанале многу велешени. При правењето портрети, важна улога има ретуширањето. Овој тежок процес во занаетот го принудил и на изуми, за да си ја олесни работата. Порано, да речеме, се работело без електрична енергија. Се работело на дневна светлост и фотографирањето и изработката. Со тоа што, да речеме, ке се фотографира на една од овие фотоапарати, се постава една план паралелна плоча позади, не? Фотографска, и таа се развива нормално во темно, во одредено време, во развијач, прекидач и фиксир, потоа ако има потреба се ретушира со молив, предходно плочата се мачкува со метоаен, една субстанца која што овозможува после
кога ќе се исуши да се изретушира и тоа се изострува еден многу остер молив, се прават многу ситни точицки, кручиња и така натаке. Мегутова, тоа е многу мако трпна работа и сакам да кажам, тоа исто како еден сликар, кој ќе го погледне некој лик, тој сите танчини ги уловува. А овде со ретушот, со тоа моливче, не смее да се дозволи да се извитопери ликот. Многу осетлива работа. Не смее да се добие осет, тоа да се ублажи нешто. И брчките не да се извадат, да стојат, меѓутоа да бидат ублажени. Да се добие една нежна, една пластична фотографија. Тоа била целта на тој ретуш. Меѓутоа покасно, самата работа, што велеше мајка ми, работата човека го учи, не, праксата се доведува. Некако со брат ми измисливме една работа, случајно една детска играчка, што имавме едно моторче, направивме да тоа моливче биде врзано, да вибрира и наместо ја цело време нежно тоа на батерија си работи и си шеткаш полеко и се добива многу по-нежна работа тоа. На некој на наш изум, што рече, и што реков мисто така која сум могло изумите, во тоа време, на свој, ја можби 10 години, брат ми 12, измислим еден начин за 5 минути, од кој ќе сликаме, да бидат 4 фотографии на едно место готови. Видете, иначе, друго интересентно ми било, од тие негативи што ќе останат, покасно, на апаратот со за зголемување, ќе го завртиме настрана, ќе ги собереме децата и им проектираме таму тие негативи. И филмот го крестуваме Црнците од Америка. Бидеше тоа е, што е бело црно, што е црно е бело, не? А покасно, исто така, кога излегува веќе и други по-рол филмови, веќе адаптиравме и нови апарати, да не мора да менуваме една плоча уште една, него и да испаднам на терен, па и со овој да сликам надвор, не? Си вртиш овој филм, 6-9 и готово. И секој пат адаптираме едно на друго. Пак реков, работата човека го учи. Тој е неразделен од фотографскиот апарат и ден денес, на планина, но и низ Велес. Велешани рече си никогаш не го виделе без апаратот во раце. Се адаптирали на современите текови, на дигиталните фотоапарати. На шега вели дека купиштата фотографски филмови во неговиот ранец сега се заменети само со една картичка. А фотографијата прво ми е љубов. Љубов што можам, што ќе побарам да уловам. Да уловам, како што реков прво, кога дете ми било интересно мачето, кучето прво. Меѓутоа сега веќе, кога почнав да се бавам и со планинарство, јас природни феномени што се случуваат не смеат да бидат пропуштени. Секој пат при рака се сеќавам таа дури на еден момент. Рано на Сабајле приметив еден феномен дека Слнцето го гледам возвратено назад едната половина и додека отидов по апаратот веќе тоа исчезна. 10 години одев во исто време за да се повтори. И пука случајно свеќа, ама не, без апарат не излегува. Успеав да го уловам повтори. Иначе тоа што го пропуштив сега веќе го уловив. И велам кога ептем сакам да добијам нешто посебно, се враќам на филмот. Поготово на поголем формат. И на слайдови. Меѓутоа, ова овозможува брза работа и пак денеска луѓето сакаат веднаш да видат, аха, да се видам, не? И тоа е, меѓутоа, брзината и што не барам да носам ако одам во планија да ја ранец филмови, него само една картичка. Предност е голема. Ве прошетавме низ неговиот фотоплов, како што вели самиот, а ние испловивме и до крајот на оваа луѓе и место. Следниот брег е кај некои други луѓе на некое друго место.